30-дневен притвор му изрече Основниот суд во Кочани на сопственикот на Агенцијата за обезбедување Александар Нацев. Тој е осомничен откако обвинителството ја прошири истрагата во врска со трагедијата во дискотеката Пулс во Кочани. Се товари за тешки дела против општата сигурност. Според доказите, Нацев е реалниот сопственик на агенцијата Рубикон, која кобната ноќ го обезбедувала локалот. Тој цело време раководел со деловниот потфат заедно со веќе осомничениот управител и овластеното лице на подружницата во Кочани. Без склучен договор за 2025-та ја обезбедувале дискотеката, а прекршени се и неколку членови од Законот за приватно обезбедување. Немале направено безбедносна проценка и план за обезбедување, ниту пак план за евакуација. Во текот на вечерта, кога настанал пожарот, не контролирале и овозможиле влез на деца во објектот. Не воделе грижа за преполнетоста на капацитетот за посетители во објектот. Не спречиле внес и користење на експлозивни материи и пиротехнички средства, информираат од обвинителството. Врз основа на судска наредба, завчера е извршено претрес на локации во Скопје и Пробиштип, како и во автомобилот на Нацев, при што е одземена документација и електронски уреди. Во досегашната истрага за тешки дела против општата сигурност осомничени се вкупно 46-мина. Истрагата продолжува и за 14 полициски службеници, за кои сѐ уште се собираат докази.